Денеска е 6. март 2011 година. Се наоѓаме на стартната позиција на жичарницата која води до скитерените на Копанки. После неколку години пауза, битолчани повторно ќе може да уживаат во зимските спортови. Се репарираше ова жичарница, се обезбеди нова сајла и како што велат надлежните и они кои се обидуваат сето ова да го рехабилитираат. Исполнети се сите услови за да можат битолчани да уживаат во ски спортовите. Снег имаме, иако е почетокот на март. Дојдете овдека на Пелистер и уживајте во наредниот период, се додека природата ова ни го возможува. И така дојде денот да проработи жичарницата на Копанки. Првите скијачи се упатија кон Копанки. Долг период се подготвуваше теренот. Електраните Македонија, како обществено одговорна организација, се приклучи и го држи чекорот на владата на Република Македонија за развој на спортот и на физичката култура во Македонија. Во реализацијата на овој проект финансиски помогна и Електрани на Македонија. Во текот на минатата година ние одвоивме 1,8 милиони денари, кој што му ги доделивме на планинарско друштво Пелистер да изврши набавка, замена, монтажа, значи тестирање и пуштање во функција на ова жичара. Министерот Ивановски со дел од неговите колеги од владата денеска беа тука. Денес е еден од посретните денови во мојот живот, каде што после толку години неработење на жичарата Бегова чешма, денес сме тука каде што свечено ќе пуштиме. Јас би сакал искрено да му се заблагодарам на сите оние кои што големи многу денови, значи многу број на часови ги посветија во изминатиот период, кои што работеа на реализација на овој проект. Благодарност како граѓанин од Битола на планинарското друштво кој што аплицираше до ЕЛЕМ, благодарност до ЕЛЕМ што има една таква добра програма за општествена одговорност, каде што добри проекти може да се финансираат. И благодарност повторно до сите оние кои што работеа од припрема на стазата, до пренос логистика, до припрема на жичарата, голем број на волонтери, не би сакал да именувам, бидејќи сигурно ќе заборавам, и до сите оние ентузијасти кои што се посветија на реализација на овој проект. Ски сезоната почна, на Пелистер има снег, а денеска ги имаше и првите скијачи од Битола.